Годинава, по децении чекање и ветување, ќе започне изградбата на пречистителната станица, најави денеска градоначалникот Иван Јорданов. Верувам дека 2025 година овој проект конечно ќе се реализира, а ние како град ќе добиеме изградба на пречистителна станица и конечно заштита на река Брегалница, на животната средина и управување со отпадните води според европски стандарди. Што е предвидено со изградбата на овој капитален објект? Станува збор за изградба на колекторска линија, главна колекторска линија, изградба на примарни и секундарни фекални линии и изградба на пречистителна станица. Сите населби во нашиот град, од најдалечната населба, од населбата Караорман, до излезот на градот, практично до 5-ти километар, каде што моментално се влеваат сите фекалии во река Брегалница, ќе бидат опфатени во нов колекторски систем со изградба на пречистителна станица на отпадни води. Во врска со најавата за изградбата, во тек се подготвителните активности. Сето она кое што е пропратно и кое што е наша обврска, ние го проследуваме и верувам дека во најбрз можен рок веќе ќе се пристапи преку ресорното министерство, тоа е Министерството за животна средина, за избор на најповолен понудувач, економски оператор, кој што ќе го гради овој проект неколку години, затоа што Изградбата на пречистителната станица чини 28 милиони евра, пари обезбедени од европските фондови.